Еј, ау, каква бомба! Шо? Каква ракета? Еј, ао, шпага мој да направи. Еј, ао, овде шо мој да направи? Немат слики, ама имат стори, шо? Поздрав, милио, јас сум Никикс, каков звер сум, еј. Денеска, луѓе, прво поздрав до овој што го саши, ти да си поздравен само долу коментири со хештег Никикс, најака фамилија во Охрид, а и пошироко. Леле, не сте свесни, луѓе, како ме боли се ова овде, не можам да се дерам што се вика, што ме боли. Значи, денеска правам видео каде што јас вас ќе ве оценувам. Прво да ме фолоуните на Никикс Вапер овде, обавезно до 1100 ми фали, уште 10, мислам, или уште 9. Значи, денеска ќе ви ги оценувам вашите профили, значи, најпопуларно од овој серијал ми е то видео каде што имате 11.000 прегледи. Дали сте вие нормални, ало? Па сигурно не сте. А тоа што го гледате е Никикс, кај што вас ве оценувам, сваќаш. Па нормално, кој друг? Никикс Прайд. Каква мец! И не ќам после да испаднет као бриши го видеово, вие стегавте да, вие стегавте не. Значи, не ќам после да настани узбуна, ова, она, ама видите, овде ми е со чоколадо направен телефонов. Буквално, чекај, кај? Овде ми е со чоколадо направен телефон. Значи, не знам да јадам прас. Доколку имате дечковци, јас не ви сум крив, или доколку имате женски, јас не ви сум крив, луѓе, што вашите женски не знаете да си ги задржите. Никикс може да стапи во акција. Значи, ојме вода, и ајде да видиме сега првата женска, види ја каква лепотица, ало, каква лепотица. И јас после да не ве сакам вас. Еј, види, а не, стварно, многу убаво момиче. Ко во секој видео што кажам, многу убаво момиче, многу убаво момиче, момиче 95% во цело видео. Не, шала на страна, многу е уба. Така да би дал десетка. Иначе немојте вие да се навредите доколку ќе сте, на пример, со деветка, осмица, шо знам јас натаму, затоа што видите, јас на шо личам. Јас на шо личам, јас на ништо не личам. Шо е уба, уба е, јас не би рекол не, така. Прва беше таја, прва среќничка. Блерта, ау, ритко фане ова, шо? Ова појќе на ритко го сакат. Добро, добро, не се бунам, не се бунам. Малце скренав, али окей. Убаво момиче, интересно. Така да би дал десетка и 11-ка за рите, братот мој. На ритко го ценав пој. Демирова, Елеонора. Еј, ау, какви очи, какви очи, да не фатам да бегам онаму уџ. Какви очи, еј, ле, не, о, може ти најубаво момиче, искрено, за ова би дал 10 плюс. Е, плюс овде би седел со нејзе, така да само чут. Многу уба. Десетка за момичево, многу ми се свиѓат, така да, а посебно очиве, посебно очиве. Арсова, Арсова. Убаво момиче, би дал деветка, така да, бомбонче. Колку е слатка. Шо беше, Никикс, ова наеднаш кринџ. Убо, убо девојче, да не би момиче, девојче. Убо девојче, така да, ете ти една деветка, да не речеш после Никикс е лош. Ангеловска, ау. Она ја шо беше претходната шо реков дека може најуба ќе биде, шо и дадов 10 плюс. Буквално ова мој да се такмичи со нејзе. Во убаина ми. Значи, тоа искрено многу ми се свиѓат. Јас не ќам ништо друго да кажам. Ова ептен ми се свиѓат. Она не е класика. Не е класика. Имат во нејзе нешто. Имат убави очи. Океј, десетка за нејзе. Поповска точка Јана. И, кај ги набе, колку сте, Никикс, све муба, еј. Колку сте, Никикс, све муба. Колку бицепсов мој, а? Не, добар сум, ама ослабен сум. И сега некој ќе напише, таа, брат ми имат појќе вага така. Океј, десетка за момичево, искрено, убо беше, убо е, уствари не беше убо. Ау, Никикс, в затворош годинава, в затворош годинава, сигурно, шо ги оценвиш на првогодишни. Од ова ќе излезам искрено, затоа што стварно на... Или че, колку има? 13, мислам дека има, таја пиши 13, така да, уба си, деветка ќе дам, деветка ќе дам. Па знај да позират, знај да позират пред огледало. За огледалово ќе дам една 11-ка. Океј, за огледалово една 11-ка, овде за блицов ќе дам една десетка, баш си го погодила. Е, не, ова ми се свиѓат. Ова ми се свиѓа, ова десно ми се свиѓат, шала на страна, стварно убаво момиче. Па слатка е. Слатка е. Ќе иземам, ај, не, не, не. Не, шала на страна. Уба, еј, иста капа имаме. Иста капа имаме, кој но. Уба е, шо е уба, уба е, абе ти знаеше, сестро моја, јас дека ќе те оценам тебе. Ти знаеше дека јас ќе те оценам. Абе, не знам кога да одам да се ошишам, леле, бе, каков сум, еј. Ми е страв од овај вирусов. Океј, одиме следна. Или следен. Еј, ао, каква бомба! Каква бомба! Шо? Каква ракета? Ракета е ова, ало, струја е. И, јао, шо гледам? Шо гледам? Ау, а бога ми е лична. Бога ми е лична. Никикс, смири се, бато. Смири се, Никикс. Ти нема да очепниш ова. Нема ти да, о. Леле, каква е, ова е ракетиште, жими се. Ракетиште е ова. Само чутење, само чутење, не се онаквам се овде. Абе, ова кузнет колку има мара? Ова мене ми изгледа за fucking 19 годишни. Еј, јао, шпага мој да направит. Па сега вие рачунајте, вие сега рачунајте, шпага мој да направит. Еј, ја, овде шо мој да направит? Овде мој да скокните на... Е, леле, шо се изнагледва, мало? Очи веќе ми паднет. Леле, леле, срцево, ало, овде ке шо ме боли, овде. Е, овде ке шо ме боли. Да не ги стегам добро са стомачниве, ама ке фатит и ке откажит све. И органи и све од ова ке откажит. Е, ја. На карате ојд, шо? Ова ке ми направи само па, пао. И Никикс, скината главато. Скината глава, после ти чепкај се. На ова би оценал јас. На ова би оценал 69. 69-ка за ова. Океј, ојме на следна. Па убаво момиче, убаво момиче, кузнет колку имат. Лична е, лична, лична е, види како се смејт, знаеше дека Никикс ке оцени, па се смејт се овде, ами не. Десетка би дал за смеењено, затоа што стварно многу слатко се смееше. Ау, каква плюкам во последно. Катерина Митрова, какви очи! Никикс, мал си, не смееш да гледаш. Се сетив на еден коментар сега. Во претходната епизода ми имаше пишано еден као типа на „Мал ти е, не се пали“. Јас тука не се бунам. Анастасија Маринкова. Па, бога ми ми се свиѓаш. Бога ми лична си, шо си лична. Не ќам да се бунам. Не ќам да се бунам, лична си. Би дал десетка. Десетка и ако ми се јавиш 11-ка. А ако се допишуваме, ќе има 69-ка. Добро, Никикс, напален си, знаиме. Ау, види, види, шувај се, види, шувај се, ќе ги земам. Океј, ме следно. Ана Марија Најдовска. Сеа те најдов. Као Најдовска, знаеш, најдов. Не знам што тресам. Немат слики, ама имат стори, шо? Не можам да станам буквално, не можам да станам вака наеднаш, леле. Какво чупенце. Во 3:56 е сликана. Сега мора да ја реплејнам. Мора да ја реплејнам. Сега ќе пуштаме на стотка. Сега ако ми остај на син, ќе се караме. Еј, ќе се караме, бога ми. Ама на српски карање. Добар си, Никикс, се враќаш и шема. Икс Јовановска XX мач, као некоја мачка си сеа. Знаеш, демек мачка си, а бога ми мачка си, види ја како ме гледа. Па, чекај, малце ми изгледаш ко оние од Кина, искрено. Она, такви очи имаш. Ама и јас сум таков. Така да си припаѓаме, а знаеш дека си припаѓаме, еве ќе лајкнам слика да не биди после Никикс ваков, Никикс таков. Бајковска. Е, а, Бајковска, јас не би рекол не. Јас не би рекол не, да знаеш. Само. Лична е шо е лична, види ја. Види ја како ми се смеи, тај ќе те иседам, види ја. Океј, ова е следна. Ова ја не смеам да ја кажувам, сигурно, ама види ја тело зато. Пук. Еј, јоху! Шо е ова, ало? Јас би се примил и уствари се примам. Е, јас би ја ишмркал ко бел. Види ја, бе, види ја шо лепот. Мислам се, добри очи, ма свеќате. Океј, луѓе, тоа е тоа за ова видео. Јас се надам дека вие се насмеавте. Лајкнете доколку ви се допадна ова видео, сабскрајб. Абе, уште јас носам уште мартинка, ало. Кој пропадна човек сум? Јас онака си ја носам мартинкава, мислам обично си е она мартинче. Абе, чекај, останите Никикс Фем, најјака фамилија во Охрид, а и пошироко, а ние се гледаме во следно видео. Ра, па, па, па и ра.